Па со оглед на тоа што имавме доста тешка година, половина од годината се трудев, значи се трудевме да излеземе од тоа што се нарекуваше заробена држава, и со оглед на тоа што процесот на трансфер на власта после изборите кои што се случија во 2016 година во крајот, во декември, треба цели 6 месеци да се формира нова влада. Како да кажам, мислам дека минатата година многу време изгубивме во целиот тој трансфер на власта, што беше особено тежок процес. И после остана многу малку време да се доработи сето тоа што треба да се работи за, со цел да излеземе од тоа во што живеевме, значи во минатиот период. Мислам дека 2018 година ќе биде година на конечни исчекори напред, бидејќи веќе сите услови се тука, веќе значи новата влада веќе функционира и веќе нејзиниот легитимитет е потврден и во локалните избори, така што веќе нема никакви други објаснувања зошто би требало уште да бидат воздржани или нешто друго, или зошто уште би требало да заостанеме во одредени процеси. Секако клучна ќе биде 2018 година за реформите кои што треба да се случат и за сите тие чекори кои што треба да ги исполни во однос на напредувањето, во реформите, во судството, во службите, значи во разузнавачките служби и во јавната администрација, со цел да се достигнат тие приоритети кои што треба да бидат достигнати и да се вратиме во текот во, и да ги фатиме последните возови за интеграција во ЕУ и НАТО. Мислам дека ова ќе биде клучна година која што мора да ја искористиме добро политичарите, меѓутоа и ние како општество, за да вршиме доволно притисок врз тие кои што не водат, за да не ги испуштат овие шанси кои што повторно ни се дава.